Добар ден! Историјата се повторува? Педер! Ова е пусте по-голема, бе, ало! Ле-ле-ле-ле-ле-ле! Гледај! Ау-ау-ау-ау! Тука е, тука е, тука е, тука е, чекай! Ќе кепаме, Педер, мораме! Стој! Ле-ле! Уште по-голема! Уште по-голема ова била, бе, чекаме, трскава, бе! Све у курат ти ми отида! Јобам, ненормални јодат, имам на исто место ти удри, а? Знам те, видов каде. Чекай се вака да направиме. Трскава моја негде. Стајме. Да не падне, стој тука. Давај, навамо се. Овдека некако да ми ја пуштиш, ќе ја фатам. Е, знам, знам, дека уште не е ова. Не е умрна? Полека. А знаев, кога отиде горе, викам, леј, сега ќе мудри на копилево пак таму и ќе има смејење. Пак ќе се трча. Добре, добре, добре. Е, не надоле. Ле, ле. А? Тука е, да. Е, нека дојде сега пред мене, така, полека. Полека. Одлично. Можеш, можеш. Некако нагоре да тргнеш и да има мајката у пичка да има. Ева, да гледам. Уморна, уморна е, се врти. Опа, ме... А? Ајде, иста песна. А? Ле, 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 ле. Се откачи. Тука е, тука е, тука е, тука е, тука е. Ајде. Гледам, ама еве кај застана. Ало, сега. Остај го кепчето. Отиде надоле. Да. Чекай. Дај рака. Чекай. Дај рака. Дај рака. Дај рака. Леле, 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 леле. Леле. Ви спружи. Ајде. Ке ме убиеше. Ке ми јебеше. Дете ке ми јебеше. Ајде оди напред, не брмчи. Ке се бањавме двајца. Да ти јебам и пастрмка и све да ти јебам. А? Шо има врска? У вода е.
Шо? А, можеш и от тука, кај што си сега. И прошло е пута тука премина. Така беше, да. Е, така. От тука доле. Чекай се, јас ке преминам вака. Ке скокам од овека. Нешто ке правам. Ајде. Ајде, више нема кај дире, толку е. А? Доста бе. Мирно е тука. Па знам дека не можеш, јака е, голема е. А преку 3 кило има. Озбилно. Па видов колкава е, голема е. Убава е. А, од прилика како таа на пепи од 1,200 кг. Таа што беше 32 сантима. Ајде, Перо. Држи го. Од другата страна е, Педер. Ле, ле, кај... Не може. Као ке, донесеш овдека? Не знам, не може таму. Гледам дека не мрда. Убаво е таму. Ај, трската, Бог знае кај ми е. Ја остаев негде, може у вода отишла, може да ти се онадам и у пастрмка и у све. Нека помене, е така, малце убрзак и... Верна, барблест е? Браво. Како издржа по преслапина? Да ми ја донесеше да не си играш играчки. Не знам како, со рака, со нешто, наваму да дојде, еве. Ќе префрлам ја с рака. И спремен сум за... И шо рече, нема да го биде денот. Промашена сезона. Изморена, изморена. Само полека. Е, тука, е, така, тука, тука, тука. Тука да не мрдам, ајде. Можеш она да дое сама да се зајебе. Педер, она стои више, не плива. Веруј ми. Леле, колкава е, ме плаши. Ме плаши, живи мајка, ме плаши. Чекай. Не ми ја собира у кепче. Не ми ја собира у кепче. Човече, дали е ова нормално? Трска ке скршиш да ти имам главата полека. Не ми ја собира у кепче, еј. Уште поголема е. Скина. Сега скина. Под скина на крај тука. Гледа, каква свиња дебела е. Езарска.